Земјоделците се против најавеното зголемување на цената на лебот и на белите пецива. Од Асоцијацијата на земјоделци на Македонија велат дека млинарите им откупиле скоро 260 милиони килограми домашна пченица по цена од само 10,5 денари. Оваа пченица би требало да ги задоволи потребите на Македонија до крајот на месец јануари, со што според нив неоправдано би било зголемувањето на цената на лебот до тој период, бидејќи пченицата се откупила по ниска цена. Тие ако имале намера да ја зголемуваат, мислам да го зголемуваат овај лебот и другите овај производи од жито, тогаш зошто ние, овај, зошто нас не натераа да прифатиме во интерес на цела Република Македонија цената да биде овај 10,5 денари. Тогаш ќе бараме овај зголемување на, мислам, доплаќање на пченицата која што ни е откупена. Уште тогаш знаевме дека ни е откупена по пониска цена, меѓутоа, овај, имајќи во предвид дека овај стандардот во Република Македонија е тој кој што е, така да, мислам, немаме, мислам, кој знае каква, мислам, реакција, затоа што сепак народот овај е во прашање. Зголемување на цената на лебот и производите од пченица би можело да има доколку се увези поскапа пченица. Според земјоделците, освен домашното производство од 260 милиони килограми, државата треба годишно дополнително да увези уште околу 200 милиони килограми пченица за да се задоволат потребите на граѓаните. Да не повикаа нас земјоделците, ние ќе му објасниме овај колку треба овај килограм пченица, уствари со 10,5 денари, која цена треба да биде лебот. Па ова што е, и таа е да со 10,5 денари висока цена на леба. Колку треба да биде? Па не би требало да биде и овај над 20 денари. Земјоделците обвинуваат дека млинарите сакаат неоправдано да ќарат двојно, и на маката на земјоделците, но и неоправдано да ја покачат цената на лебот за граѓаните.